Онаки препораки кои се однесуваат или извршуваат и на законодавната власт, а се во насока на напредување на материјалната и човечка екипираност на судовите и јавни повинителства, не само со суди и јавни обвинители, туку и со целиот останат стручен и помошен персонал кој треба. Се суштински области на кои се однесуваат и во нив има по серија 4 или 5 клучни препораки кои се однесуваат за постигнување на специфичната цел која адресира конкретен проблем. But 3 decades of US engagement and assistance, of talking about reforms to the rule of law, of training for judges and prosecutors, and of greater cooperation between the judiciary, civil society, and citizens and officials in this country, that has not been cheap. It has cost US taxpayers roughly $500 million. И став се доволно гласни и јасни да укажат на состојбите кои ги кочат идеите и процесите. Остана на судството се брани со обезбедување на неговата финансиска независност. Проблемите со одржување на судските згради, со одобрување на инвестиции, реализација на проекти и се оно што подразбира непречено функционирање на еден суд. Дека секоја година во вкупниот број поднесени кривични пријави се со големо дело на пријави на граѓаните, што кажува на тоа дека граѓаните имаат доверба да ги пријават кривичните дела.